Вистински вештини за вистинските работни места. Оваа грижа е голем предизвик за европејците. Предизвик што Европската Унија, земјите членки и земјите со кандидатски статус го решаваат заеднички преку Европскиот социјален фонд и инструментот за предпристапна помош. Секоја година Европската Унија издвојува повеќе од 10 милиарди евра за ESF и IPA, на кои корисничките земји го додаваат својот удел. Овие средства ги користат организациите што најдобро ги разбираат потребите на локално ниво, подобрување на образованието, креирање можности за нови работни места и поддршка на предпријатијата, поддршка на лицата што започнуваат свој бизнис, инвестирање во подобри јавни служби, помагање на луѓето да научат нови вештини, нудење совети и помош при избор на кариера и помагање на лицата со попречености да најдат вработување. Секоја година ЕСФ и ИПА за развој на човечки ресурси поддржуваат и обучуваат повеќе од 10 милиони лица. Инструмент за предпристапна помош развој на човечки ресурси. Инвестирање во вашата иднина.